Побарувачката на станови под кирија во рамките на градот Кочани со години наназад е поголема од тоа што се нуди или издава, па како последица на тоа семејства и поединци со месеци чекаат за да се вдомат, односно дојдат до кров над главата. Проблемот е во тоа што станобарателите најчесто се лица со скромни примања, па цената неретко е пресуден и ограничувачки фактор. Во секој случај, општо е мислењето дека кириите во наши услови се мошне ниски, особено ако се споредат со оние во поголемите градови. Во Кочани на повеќе локации може да се најде соба со кујна и бања за околу 5000 денари месечно. Во Штип за таков стан би плаќале 8 и 9000 денари, а во Скопје над 200 евра. Карактеристично за кочански прилики е што никој не води целосна евиденција за тоа кој се издава станови под кирија, под какви услови и цени. Се одвива според договори во 4 очи, па неретко издавачите и корисниците на становите доаѓаат до проблематични ситуации околу нерасчистени сметки. Иако има и случаи на регулирани кираџиски односи со уредно пријавени договори за права и обврски. Дека со капитализацијата на општеството многу состојби се менуваат, зборуваат примерите со енормно високи кирии за изнајмени станови во метрополите во балканските земји. Српските медиуми излегува со фрапантни податоци дека во Белград на атрактивни локации има станови за кои се плаќа месечна кирија од 4000 до 5000 евра. Таквите живеалишта се опремени со луксузен стилски мебел, со низа удобности и екстри и главно располагаат со по 400 квадрати скапо уреден простор. Конкретно, прекрасно дизајниран стан од 307 метри квадратни на престижниот Врачар во Белград, лоциран во непосредна близина до храмот Свети Сава, се издава за 5500 евра месечно.